se znajem prvo odelenje, što znači toa se nekade 58 години. Тогаш така станавме едно друштво кое што до ден денес сме заедно, ма морам некако да кажам што ни се некои работи што ни се случува поважни или поинтересни во нашиот живот. Некако уште како деца бевме доста живи, палави. Ете, тоа се сеќавам уште во прво одделение учествувавме во некоја аматерска драмска секција, некоја, имавме некоја представа. Па потоа пето, шесто одделение, гимназија бевме заедно. И тука веќе некаде морам да кажам, тогаш беше многу во мода, интересно беше да се формираат оние групи, бендови, состави. И така, некои од моите другари, Ико, сигурно еден меѓу нив, почнаа да свират гитари. Јас не знаев, со музиката нема врска. Почнаа да свират гитари, одеа на тие гитаријади, па излегоа оние акустични гитари. И бевме едно друштво кое што многу сакавме, бевме весели. Живееше неготино тогаш и многу сакавме да одиме по серенади. Секојдневието ми почнува околу 8 часот со одење на работа на фирмата каде што ги правиме и најголемите истражувања, тоа е Центарот за плазма технологии, Плазма. А понатаму ја направивме, ја формиравме и интернационалната компанија Camel Solar. И 2011 година, после моето враќање и подпишувањето на договорот со соработка со институтот Патон во Киев и подпишувањето на договорот со соработка со Академијата на науки на Украина, се воодушевив од некои технологии каде што таму ги видов, му реков на моите двајца пријатели, дали сте спремни да одиме во најсовремени технологии, а тоа се вакуумски технологии за нанесување на јони од најразлични материјали, но посебно титанот и керамики на титан, бакар, сребро, злато и така натаму, силициум. И тие се воодушевија од идејата и набавивме две такви технологии. Една PVD или Physical Vapor Deposition, а другата технологија плазма нитридење. Како работевме на усвојување на тие технологии, ми дојде идеја, нормално, за да си го најдеме местото под сонцето во овие простори, дека всушност и оптички селективните превлаки, кои што го претвараат соларното зрачење во топлина, се изработуваат всушност во слични овакви комори или вакуумски комори за нанесување на такви мултислојни превлаки. Ја направивме таа технологија, направивме еден модел кој што ни беше готов и во тој момент Господ сакал да не посети еден од најголемите експерти во светот, доктор Вернер Вајс од Австрија, и тој не посети, ја му кажував што се работиме, му дадов една мустра на која што нанесовме таква селективна превлака и вика, ова не е направено тука, ова само неколку фирми во светот го работат. Па викам, еве сега се уверивте дека тука го правиме. Може ли, вика, да ја земам јас оваа мустра и да ја пратам во Фраунхофер каде што ги вршиме сите истражувања? Увикам со задоволство. И во исто време ме покани да предавам на Светскиот конгрес соларна енергија во Глейстор во Австрија. Насо Вилија го познавам повеќе години и имав задоволство да учествувам во неговата едукација на магистерски и докторски студии. Ако нешто денеска е потребно на македонското стопанство и нешто што може да го извади од состојбата во која се наоѓа, тоа се иновациите. Слетавме од аеродромот и на автобусот не чека господинот Вернер. И јас со нетрпение му викам, господине Вернер,
дали се добри резултатите, а тој лавно не се добри. И јас мислам дека ми се пресекува нозите и тој вика резултатите се екселен. Во тој момент, како да добив навистина крилја, како преголема среќа, задоволство, за можеме ние да направиме такви резултати. После тоа се вративме во Плазма, тој организира посета на врвни светски експерти, влеговме во еден проект за соларна енергија, после тоа ја формиравме фирмата Camel Solar, приказката е долга, но еве баш случајно сега ќе поминеме кај Борис Трајковски и тука го направивме првиот наш проект за инсталирање на соларни колектори за загревање на базени, каде што, всушност, не можете ни да забележите дека има инсталирано соларни колектори. Значи, ние влеговме во областа соларни колектори интегрирани во фасади и кровови, а проектот беше спонзориран од Австријската агенција за развој. Одевме на серенади, обично кај девојки, и кој имаше една девојка, менче, сега кажав, веќе нема враќање назад, добро, и кога ќе отидевме кај неа, она имаше едно помало братче, го будевме и тоа свиреше на армоника. Така по пижами ке седнеше, свиреше на армоника, после и спиеше, тоа беше најинтересното. И кога научи да свири гитара, и детето стана подобар за месец дена од Нико. После, кога порасна тоа, дете си го земе уметничкото име и сега се вика Мишко Крстевски. Тоа е брат на неговата жена, на Менче. Оно што е интересно за нас е тоа што ние, после доаѓањето на светските експерти и не вклучи во еден проект, ми дојде една идеја и на нив баш на тие луѓе, на тие експерти му предложив дали можеме да направиме полимерен колектор со наши селективни превлаки, кои што би имал многу слични карактеристики како на пакарните колектори. Тие беа презадоволни од идејата, но не беше идејата нити реализацијата на овој проект, тоа беше FP7 проект Polysol, со вклучување на Франкофер, Штутгарт и уште неколку други светски институти. И на крајот тие рекоа, да, ово е одлично, но дали можеме да го реализираме? Го реализиравме и навистина постигнавме резултати на ефикасност на полимерен колектор со скоро идентични карактеристики на бакаре. Но тоа не беше најголемото достигнување. Беше тоа што нашата селективна превлака полимерот го штитеше од деградација од ултравиолетовите зраци, па после кога ќе стигнеме во фирмата и ќе видите дека како е полимерниот колектор без, а како е со нашата превлака. Отвори една многу значајна област, а тоа е нанесување на одредени материјали со специфични особини на делови или елементи кои што се многу скапи. За да се занимава со таа работа, му требаше многу големо знаење како од материјали, така технологии на спојување и ја формира компанијата Плазма, која што практично е прва компанија на овие простори и пошироко, која што директно ги примени неговите истражувања во едно решение кое што има многу голема важност за стопанството. Се сеќавам, неговиот докторат беше некој спој на алуминиум со бакар. И еко за тоа збореше пол саат и пол два. И кога професорите излегува да се соберат за да му кажат која е оценка ке види, јас бидејќи ги знаев, тоа ја кај на Слодрамски во бифето, и викам, што зборувате и слушате два сати, кога може една жичка од бакар и една од алуминиум да се врзат и едете и спои на бакар со алуминиум. Па да, вика, може би и тебе одма една диплома за докторат. Добро, мене не ми дадоа, никому дадоа.
Ико беше страшен и како иноватор, му се дивев на ора што го работеше, влегуваше во страшни ризици. Навистина, оноа што е со превлака е како нов, а ова што е без превлака е потполно деградиран. После тоа следуваше еден повик од Кембридж, универзитетот, од еден институт TWI. Дали, Илија, можете да направите на концентрирачки колектор со диаметар од 6 метри, дали можете да направите тој да биде полимерен, а внатре рефлективна превлака со одредени многу строги карактеристики на рефлексија? Јас од желбата да влеземе во такви проекти, реков да. Организираа посета во најголемиот истражувачки центар во светот, Алмерија во Шпанија, кој што е собственост на ДЛР, а ДЛР од Германија е втора после НАСА за вселенски истражувања. Одиме таму и викат, еве како треба да изгледа. Јас се уплашив, си викам, за како што вика Бубо Каров, што мислевме, што не снајде. И јас во тој момент си рекав, зар можеме ние тоа да го направим. Се враќаме дома, почнавме неверојатни со швајцарска компанија, почнавме да соработуваме и на крајот проектот го завршивме и сега требаше да дојде одбрана на проектот во Брисел. Она што не можам да го заборавам, еден стресен настан беше следно. Одиме и треба да го браниме проектот пред проектот офицерот заедно со тројца експерти во областта. На паузата дојаѓа една госпоѓа и вика, драго ми е да се запознаам со вас, јас сум Петра. А јас така во моментот реагирам и викам, о, па тоа е македонско име, драго ми е, јас сум Илија Насов од Македонија. А таа вика, не, јас сум Гркинка и тоа е крчко име. Јас си помислив дека готово проектот, ништо нема да биде, нити плазма, нити па целиот проект. Кога ги изнесовме нашите резултати дека ние постигнавме всушност поголема рефлексија од теоретската на среброто, оноа што викат глумците на отворена сцена, додека ние дававме презентацијата од плазма, таа застана, дојде, ми честита и вика, вие добивате посебно признание од Брисел затоа што овоа што вие го постигнавте е повеќе отколку теоријата што го постигнава. После докторирањето, првиот озбилен научно-истражувачки проект го почнавме со една група професори од Винчо институтот на еден јонски имплантер, каде што... Да? Здраво. Фала, Оле. Кафе? Жешко ли е кафето? Обично. Да, здраво. Фала. Каде што со група професори од Винчо институтот на еден огромен имплантер или акселератор на јони со комора со огромен, со највисок вакуум досега, забразувавме јони од метали и гасови и тие ја бомбардираа површината на субстрати, каде што навлегуваа во кристалната решетка и со и ги менуваа карактеристиките на површината за десетина пати. Таков еден проект направивме со неколку професори од машинскиот факултет, каде што тие имаа задача да направат ножеви за сечење на хартија, баш тоа беше печатницата Батуј Дивајн, и навистина постигнавме неверојатно добри резултати, затоа што десетици пати се зголеми векот на трајање на ножевите и коефициентот на триење беше повелик. Аха. Добри се резултати? Одлично. Одлично. Е, фала, Јордан. Ајде, пријатно.
И така да, после завршувањето на тој проект, веќе нешто ви кажав околу средбата во Патон институтот, каде што имам стварно среќа да се запознам со легендата во тоа време на новите материјали и новите материјали и заварувањата, лично со Евгений Патон, ме прошета ни целиот институт. Таму видов синтетички дијаманти, дека тие биле првите во светот што ги направили синтетичките дијаманти и така натаму. Од кога почнавме да ги аплицираме новите технологии, понатаму така следуваа настани, награди, признанија, патенти. Некој што старувавме по цела ноќ, игравме карти, пиевме, табла игравме, не знам, гитари, се и ико едно време, луѓе, јас сум...